Невремето од понеделникот го однесе родот во Гевгелиско. Силниот дожд проследен со град направи пустош на нивите во Негорци, Новоконско, како и делови од Мрзенци, Смоквица и Милетково. Од општината информираат дека е формирана комисија која што веќе е на терен. Реагиравме како општина брзо и во техничкиот дел и во свикување на комисијата за процена на штетите. Од аспект на општината отворени се канцелариите во Негорци, во Миравци и тука општинската администрација во Гевгелија е насочена и во функција на тоа. Се примаат апликации од сите оние кои имаат, од сите физички и правни лица кои имаат штети од невремето. Вчера имаше првични излегувања на терен од страна на самата комисија. И јас лично бев на терен, можам да ви кажам дека најзафатени се атарот на селото Негорци, таму се некаде штетите околу 100%, исто така големи се штетите и во атарот на селото Ново Конско. Градоначалникот апелира за поголема ажурност на граѓаните за да може на време да се изготви елаборатот за штетите кој што ќе се достави до владата. Се со цел побрзо комисијата да го состави елаборатот и по изготвување на елаборатот, значи, сме на мислење да свикаме заедно со претседателот на советот и со координаторите на советничките групи да свикаме и воредна седница на советот, се со цел побрзо да го испратиме елаборатот до владата на Република Македонија, од каде понатаму јас ќе можам, значи, да преземам сите дејствија за да штетата биде во целост прифатена и да биде исплатена од страна на владата на Република Македонија. Рокот за пријавување на штети од невремето истекува утре.